приближуваме кон крајот на ова издание на Трилинк и следува рубриката Знаење што менува. А во неа зборуваме за кариерен развој, поддршка и вистинска улога на образованието во градењето на луѓето. Наш гостин е Ивона Игнатовска, дипломиран андрагог и раководител на кариерниот центар во Семос Едукација, која секојдневно работи со студенти и професионалци на личниот професионален раст. Како андрагог и со специјализација на човечки ресурси и силен фокус на комуникација и поддршка, Ивона создава средини во кои студентите се слушнати, мотивирани и охрабрени да го достигнат својот целосен потенцијал. Во Трилинк разговараме за важноста за континуирано учење, улогата на менторството, како вистинска поддршка може да направи клучна разлика во развојот на една кариера. Јас сум Ивона, раководител на кариерниот центар и студентска поддршка во Семос Едукација. Мојата улога е да бидам со студентите од првиот ден кога ќе донесат храбра одлука да започнат академија, па се до моментот кога ќе зачекорат во нова и професионална приказна. Во Семос Едукација академиите се многу повеќе од часови и наставни програми. Тие се процес на професионален, но и личен развој. Секој студент што ќе влезе кај нас доаѓа со различна позадина, различни желби, а со себе носи и различни стравови. И мојата задача е да се погрижам таа приказна да има убав тек и успешен крај, со стекнати знаења, вештини, искуство и секако чувство на самодоверба. Знам колку е важно да имате некој што верува во вас, особено кога правите голема промена. Преквалификација, доквалификација или надградување. Затоа, уште од првиот ден им помагам на студентите да се адаптираат, ги насочувам како да го организираат времето, секако им реализирам и работилници за мотивација, им помагам да ја надминат кризата, која што доаѓа во првите 2 до 3 недели после започнувањето на академијата, кога станува тешко. Но верувајте, тоа е нормален дел од процесот и затоа никогаш студентите не се сами. Организираме различни типови на работилници, кои не се само за знаење, туку за градење на личноста. Работилници за запознавање и тимска работа, комуникација и меки вештини, управување со време и продуктивност, подготовка за проекти, презентации и реални проекти. Денес не е доволно да знаете само една технологија или едно софтверско решение. Компаниите бараат цели и оформени личности, луѓе што размислуваат, комуницираат, решаваат проблеми и имаат стабилна самодоверба. Ние, како Семос Едукација, постојано сме во тек со тоа што се бара на пазарот на трудот. Академиите ги менуваме, ги надградуваме и ги приспособуваме на технологиите кои се актуелни, за да не учите нешто застарено, туку нешто што веднаш може да го примените. Имав студент кој дојде со огромен страв дали ќе може да ја следи програмата. По само 3 месеци со континуирана работа, мотивација и поддршка, тој веќе учествуваше во тимскиот проект, го изработи и на крај го презентираше пред компанија. Денес тој студент работи токму во таа компанија, а ваквите примери, кои ги имаме многу, се најголемата награда за нас. Кога студентите ќе завршат, кариерниот центар станува нивниот најсилен сојузник. Ние ги подготвуваме за интервјуа, им помагаме да го креираат CV-то и портфолиото, како и својот профил на LinkedIn. Ги поврзуваме со компании што бараат нови таленти. Ги пратиме на интервјуа и ги следиме чекор по чекор. Многу од нашите студенти ја започнуваат својата кариера токму преку ваквите можности. Процесот на учење не е краток пат, но е пат што вреди. Преку академиите не добивате само знаење, градите нова верзија од себе, посамоуверена, повешта и подготвена да направи промена. И ние сме тука во секој чекор од тој пат. Заедно ја пишуваме приказната, а вашата приказна може да биде следната успешна приказна што ќе ја раскажеме. Следевте Трилинк, а во овој издание на ТВ магазинот четири дами. Секој со свој видување од аспект на нивната професионална обсервација. До видување до идниот петок во исто време. Во меѓувреме, читајте не на trilink.mk.